Она што министрите, пратениците, дипломатите ги поврзува со притворениот Миле Миленковски е дипломатскиот пасош. Го имаат сите, ама на Миленковски сега е неважечки. Дипломатските пасоши се вадат во МНР, не во управните служби. Во куќата на дипломатијата Телма беше во просторијата која го носи бројот 10, за да дознаеме како се одвива ова малку позната процедура. Таму се влегува само со посебна дозвола, како што направивме. Ако се сликате или ако сте еден од пете службеници кои работат со потребните сертификати. Столчето за сликање и амбиентот слични како во МВР, но цените малку повисоки, иако ги плати институцијата, а не оне што го добива дипломатскиот пасош. Износот на дипломатскиот пасош изнесува 2000 денари. За прв пат таму видовме апарат од фирмата Дермалог. Не е фингерпринт за изборите, туку за отпечатоци на прсти. Тука функционерите ги стискаат своите палци пред Магдалена Матеска и незините колеги. Секој носител на правото на користење на дипломатски пасош лично се појавува во оваа просторија за земање на биометриските податоци за изготвување на дипломатскиот пасош. Дипломатскиот и службениот пасош го се издава по барање на надлежен државен орган. Значи, надлежниот државен орган доставува барање до Министерството за надворешни работи. По приемот на барањето, надлежниот директорат го обработува барањето и изготвува налог за фотографирање. Првиот носител на дипломатскиот пасош по самостојањето на нашата држава е поранешниот председател на Независна Република Македонија Киро Глигоров. Во моментот важечки се околу 1400 пасоши. А за да важи 5 години согласно законот, дипломатскиот пасош со грбот на Македонија мора да има и дипломатска виза. Околу 500 се неважечки. Сите овие вкупно 1900 дипломатски патни исправи се издадени од 2016 навам. Прашавме и без многу детали добивме потврда дека и за безбедносни акции во странство се издаваат привремени дипломатски пасоши. Како и на лице, кое тоа го барат интересите на безбедноста и одбраната на Република Северна Македонија. Значи тоа се законските ова? Да, законски. Значи одговорот е дека се применува, се... Согласно законот има... Да. Особничените дипломати од ерменската тројка не биле на задача во Ереван, туку како што кажува шефот на дипломатијата, таму биле приватно. Но ваделе и извлекувале особничен за криминал и проневера. Со дипломатски пасош, собственост на државата. Но никој поради тоа не отвори кривична истрага, која ќе донесе многу информации и ќе спречи вакви скандали. А дипломатскиот пасош на Миле Миленковски е одземен и е во Српскиот виш суд Вранје, поради ерменската авантура. Наместо да е во ова заштитена и заклучена просторија, во која се чуваат неважечките дипломатски пасоши на поранешните функционери и службеници на МНР, но и поништените дипломатски исправи на другите црни овци на македонската дипломатија.